Амбасадорот на Словенија во Македонија, Милан Јазбец, денес стана почесен граѓанин на Штип. Првпат во Штип бил за време на отслужувањето на воениот рок во штипската касарна Јане Сандански, точно пред 35 години. Спомените за тоа време оставиле неизбришлива трага во неговиот живот. Сега, како амбасадор, ќе продолжи да ја негува добрата соработка помеѓу Словенија и Македонија, истакна неговата екселенција амбасадорот Милан Јазбец. Hvala lepa, lep pozdrav, благодарам. Голема чест е да добиеш вакво признание. Поврзаноста со овој град е од пред 35 години, кога и го отслужував воениот рок во штипската касарна, а како основец во трето одделение за првпат имав можност да прочитам македонска литература преку книгата на Мето Јовановски, што ја добив како награда за најдобар ученик. И зашто овде кречем и радим? Текстилната индустрија, лозарството и туризмот се само еден мал дел каде овие две земји за кратко време ќе ги остварат и првите соработки, вели градоначалникот Захариев. Штип е вински регион, имаме три винари. Словенија и порано увезувала наливно вино од Република Македонија, значи можеме тука да соработуваме. Во раноградинарското производство итекако можеме да соработуваме. Во делот на текстилот можеме да соработуваме. Како дел од успешната соработка на полето на културата, денес беше реализирана промоцијата на македонското издание на антологијата на современата словеничка поезија во Штипската библиотека Гоце Делчев. Амбасадорот на Словенија Јазбец, кој воедно е и поет, има напишано голем број на поетски збирки, дел од неговите книги и други книги од познати словенечки автори ги подари на библиотеката. На ваков начин ги зајакнуваме меѓународните соработки на полето на културата помеѓу Македонија и Словенија, или конкретно Штип како центар на Источна Македонија влегува во рамки на целата таа соработка. Библиотеката во изминатиов период заедно со општината и со Министерството за култура оствари голем број соработки со повеќе земји. Нам ни е посебно драго затоа што еве со Словенија ја зајакнуваме соработката со оглед на тоа дека нашата електронска база на податоци или платформата Кобис е токму под раководство на Република Словенија. Промоцијата беше збогатена и со изложба на оригами, чиј автор е Славко Филов, другар од војничките денови на амбасадорот. А љубовта према уметноста и креативноста ме наведе да преку интернет се заинтересирам за оригамите, да најдам шеми и обработка. За еден експонат, ако имам направен материјал, од 7 до 15 дена. Ако немам припремано материјал, на еден месец дена. Во октомври минатата година, амбасадорот на Словенија во Република Македонија Милан Јазбец првпат го посети Штип и касарната Јане Сандански, каде оствари средба со првите луѓе во штипската касарна. Тој е шестиот амбасадор во земјава, а Словенија и Македонија имаат 25 години одлична меѓународна соработка.